Здраво еко научници и добро дојдовте во нашата еко училница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот грижа за околината. Овој експеримент опишува позитивни и негативни влијанија на човекот врз околината. Ја објаснува важноста на водата, потребна за живот. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: стаклена чаша или тегла, вода, пердув, средство за мијење садови или течен сапун, патент боцкалка, стапче за уши. Најпрво ја полниме теглата со 2/3 вода. На пердувот ја боцнуваме патент боцкалката и го ставаме во водата. Забележуваме дека пердувот лебди на површината на водата. Потоа, со стапче за уши ставаме постепено сјај во водата. Кога ќе се раствори сјајот во водата, забележуваме дека пердувот потонува во водата. Од овој експеримент забележуваме дека средството за мијење садови или течниот сапун ја загади водата и предизвика потонување на пердувот, што представува птица. Исто така, заклучуваме дека водата што е загадена со различен отпад, како што се средствата за мијење садови, средствата за хигиена и слично, директно влијае врз живиот свет.